На европската клупска ракометна сцена и оваа сезона ќе не има во највисок ранг. Нашиот првак Вардар Про ќе биде дел од елитната лига на шампиони, откако успешно мина низ тридневниот квалификациски турнир во Скопје, добивајќи ја синоќа убедливо и решавачката битка со Динамо Минск, и тоа далеку поубедливо од очекувањата. Вардар триумфираше и над Бешикташ и над Будучност и сега ќе биде дел од групата Д во главната натпреварувачка фаза, во која ќе одигра 10 дуели против Кил, Барселона, Колнин, Камичитие и Адемар Леон, кој исто така дојде преку квалификациите. Првиот натпревар во групата Вардар ќе го одигра на 30-ти месецов во Скопје против Колдинг. Вардар овие 40 дена работеше напорно точно за овој турнир овде, овие три дена. Вие видовте дека со екипата на Бешикташ се мачевме, одигравме можеби најслабо во овој припремен период, но тоа сето е плод на тоа што можеби прерано стигнавме во таа некоја натпреварувачка форма уште на турнирот во Добој. Малце ја спуштавме формата и во овие три дена едноставно ја баравме нашата игра.